ден и убав ден, почитувани наши гледачи на Канал 5 телевизија и нашата емисија Гответе со Дракче. И денеска 30 минути заедно со вас ќе бидеме навистина интересни, забавни, музика, убава гостинка, убав рецепт и се надевам дека сите овие 30 минути ќе ви бидат навистина интересни и забавни. Ве поздравувам вас, а ги поздравувам и пријателите на нашата емисија. Поздрав до нашите пријатели од Стокомак и да погледнеме дел од производите кои што ги имаме овде на нашите рафтови. Дел од производите на Стокомак, но сите намирници со кои што ние работиме секој работен ден ни доаѓаат од Стокомак и затоа имаме убави рецепти и вкусни. Доколку вам нешто ви е потребно, посетете го најблискиот маркет на Стокомак. Да ги поздравиме и за новата продажна линија, така наречена Македонка, налепници обоени во црвено, токму такви налепници на посебни рафтови во Стокомак и ќе забележите, токму на нив стојат македонските производи. Купувајте македонски производи и стимулирајте ги македонските производители, почнувајќи од оние на нивата, па се до оние кои што се во индустријата. Поздрав до нашите македонски производители. Да си ги поздравиме нашите пријатели од мини трговскиот центар МОС. Се наоѓа на Пластичарската улица до мостот, апарати за домаќинството и се за домаќинството. Значи, навистина интересни апарати кои што можат да ви олеснат многу во однос на готвењето дома, и вкусно јадење да си направите, и интересно, но и навистина да изгледа и посвечено и поубаво во нивните садови, кои што ги имаат во разни форми и од разни порцелани, керамика, значи се она што зависи од вашиот вкус ќе си одберете. Значи, кога ќе го посетите мини трговскиот центар, имат посебен или нивен паркинг, па потоа можете да влезете, да се задржите колку време сакате, да разгледате се што има внатре, за, навистина, како би рекол нашиот народец, ќе ви штукне умот. Кога ќе влезете внатре, производи кои што навистина лепат за очи. Купете си нешто кое што вам навистина ќе ви причинува радост. Да си ги поздравиме и нашите пријатели од ПК Беско. ПК Беско, сувомеснати производи, познати надалеку на пазарот, производи кои што навистина се вкусни, ги обожуваат и најмалите и највозрасните и велиме, ако немате друг избор, односно да немате желба за нешто или не сте се испланирале што да купите сувомеснато, купете си ПК Беско. И тука нема да погрешите, навистина врвен квалитет на сите производи. Е па, драги мои, денеска ние и ќе пееме и ќе готвиме. И јас многу се радувам, многу се радувам кога ми доаѓаат гости од естрадата, но посебно се радувам на младите, нови таленти во нашата ни Македонија. Македонија е расадник на добри умови, многу паметни луѓе, но и на многу естрадни грла. Едно од подмладите кое што се некако отскокнува во последно време по убавина на својата мелодичност е токму денешната гостинка. Убава, симпатична, со убав глас кој што и денеска ќе го слушнете и ќе ве расположи вас. Едноставно, мојата сакана Анастасија Митровска. Добре ми дојде. Добре ве најдов. Како си? Добречка ли си? Супер. Убаво ми изгледаш, прекрасно. Фала многу. Повели од оваа страна. Денеска и ќе пееш и ќе готвиш. Да, така. Се помалку. Да. Дома сакаш ли да помагаш во кујна? Па да. Се учиш помалку, да, нели? Помагам со мајка ми, заедно готвиме. И некогаш кога имам време, исто сама. Лесни некои јадења, така. Јас да ти дадам еден совет. Јас најлесно гледав кога мајка ми готвеше, а готвев кога таа не беше дома. Ако згрешам, да не ме кара. Нели, полесно да ни биде. Да. Одлучи да направиш проја на твој начин. И тоа ќе го направиме, значи ќе ја подготвиме да се пече. Но сакам да те запрашам за музиката, бидејќи си ново лице на естрадата, а веќе многу познато. Сите те препознаваат по твојот преубав глас. Славејски глас имаш, Фала ви многу. Убаво. Ајде прво почнеме со сиренцето. Колку ставаш? Половина, така? Половина, ајде, половина, па ќе го згмечкаме таму во садот, стаклениот сад. Ете така. Ајде, полека, не се. Можеше и директно во стаклениот сад. Да. Полесно, ајде. Ајде, јас ќе ти ја повлечам Директно ова. Тука, па ќе го земиме после. Ќе ти биде помачно. Затоа ти кажав, добро, во ред. Не е грешка. Ќе го, како си велам јас, еве, ајде, сирењето да стане урда. Но сирењето има посебен вкус и затоа се става во пројата. Ти ја обожуваш вака со овие Да, сите тие може состојки? По желба шо Нели било да кој се како стави. си сака да си ја намести. Мене ми е вака вкусна. Ако ќе ја правиме според твојата љубов и желба. Да. А што најмногу сакаш да јадеш, благо или солено? А, солено. По благото не сум. Не си толку Многу по благото. ретко, да. Така. Добро, па затоа имаш Затоа убава се линија. одложи. А, и убава линија. И така. Ќе ми кажеш, наследно е ова грлото или Господ те обдари тебе од семејството ти да бидеш славеот? Не, наследно е. Дома сите сме музикални, Музична цела фамилија. фамилија, да. Да. И да си го поздравам и браќет ми Димитар Митровски, исто тука беше гостин. Армоникашот од Ве Dream Team, гледавме, да. Така, да си го поздравиме. Поздрав. Убаво готвеше. Да. Убаво готвевме гледавме, заедно, супер така, беше. дома. Добро, ајде сега јајцата прво, Ане. Ајде јајцата, Ај, добро, пошто он да. веќе е на даска, можеш прво јајцата да ги изматиш со малку, само малку солце ќе им додадеме. Добро. Ете така. И така се вели, нели, музичко семејство и тебе ти оди пеењето. Пробаше на некој инструмент? Па, немам пробано. Да, Мислам, на да. синтесајзер, онака, ама имам Чисто завршено желба. медицинско, да, со музичко не. Ќе бидеш распеана докторка. Да. Распеана докторка, Само уште добро. едно јајце ќе ни треба. Тука се Добро. четири, пет. Нема никаков проблем, можеме да идеме и со И само четири. салфетка. Една салфетка. Затоа што јас проверував, некои имавме во фрижидерот при носење скршени. А Добро, можам, добро. може би имаме на вратата, па ќе погледнам. А, да, добро. Како ме караат мене од дома? Велат, носи ги заврзани за да не ги испокршиш. Ете така. Добро. Добро, ќе ги собереме Сега потоа ги во матиме тањерчето. прво. Малку солце ќе додадеме, бидејќи има сирењето сол, па ние ете колку за јадењето да биде со сол. Ајде, додека мати, јас чекам песна. Ајде. Песна и матење и пеење, бидејќи пројата да ни биде убава, од девојчински раце најубава. Се смеат, мамо, се смеат, зошто ме млада Оваа песна е народна песна, ама многу барана. Да, многу. А ти преубаво ја имаш отпеано и ти честитам, навистина. Секогаш си ја пеам и на настапи, омилена ми е и мене и на сестра ми. Одлично, браво. Да. И дома кога си готвиме. Така е. Обавезно. Убаво вака за Со песна. Со песна. Така е. Но ти имаш и такво грло за овие песни. Да, тие Како велиме, најмногу ми лежат. Ехото дури се слуша на песните. Да. Браво за тебе. И од малечка такви слушам, па тие најмногу ми лежат. Така, многу убаво. Браво за тебе. Сега кромитчето ќе го додадеме. Да, уште кромитчето. И малку масло. Да. Ајде маслото. Како ми рече, пет лажици. Ги меревме. Мора, точно. Пет лажици масло. Ајде, еве пет лажици масло. Сѐ ни е одмерено, за да биде пројата убава. Инаку прв пат го правам овој рецепт, па Тука? Да. Сега? Мислам дека убаво ќе излезе. Вака, според смесата, убаво изгледа, прекрасно. Само едно лажиче за да земам, за да го префрлиме во нашето плекче. И замисли во срце. И ова ни е од Мос. Од продавницата Мос. Од срце за срце. Добро. Дај ми ја сега ова. Ајде, самата ти. Чекај. Опа. Повели. Ќе ја пресипеш, нели? Ајде. Да. Ајде, полека. Ете така. Помагам, асистирам колку можам. Да биде сето тоа убаво. Добро. Браво. Овде ти е сусамот, ти ќе си посипеш колку што планираш. Имаме доволно. Да, одгоре може и сусам или лнено семе, што било по вкус. Одбравме сусам. Ете така. Да ни биде сѐ подред. Можеш повеќе, дури повеќе, многу повеќе. Како ја сакаме, со многу сусам поубава. И добива убав И за вкус, и за изглед. И за изглед. Крцкавост. Да. Може уште. Одлично. Уште тука некаде по краевите. Ете така. И продолжуваме со студиите на медицина. Завршив средно медицинско за медицинска сестра и се одлучив да продолжам за психологија. Одлично, во Битола мојата студирам. професија. Да. Да. Со медицина Добро. сѐ си бев одлична, и теорија и пракса, ама не можам крв да гледам. Како јас, И мора вела, вака да се многу ми одлучам. беше тешко. Ајде сега плекчето да оди во Ајде. нашата На печење. рерна, на печење, полека само. Ете така, јас ќе се обидам да ти отворам и да соберам ова тука што е. А режијата бара музика за да ни се радува тавчето. Бидејќи го правеше девојче, мора да биде многу, многу вкусно и убаво. Ајде, бараме убава музика. Кога сум се родила, мајка се радувала и со љубов голема таа ме исчувала. шепнеме, најде ли? Уште не. Тајна. Уште не, добро. Тајна е тајна. Тајна е тајна. Е, вака ми кажа дека песната ја сакаш, дека ова ти е и вистина ти лежи и треба да пееш. Имаш ли идол од нашите пејачи, пејачки, вака, што како дете си сакала да седиш пред телевизор и да го слушаш? Имаш ли идеја? Па конкретен еден немам, ама во глобала, да, повеќе. Да. Сите тие постарите пејачи, изворни што пеат македонски. Да. Си слушаше вака и велиш, ја сакам овие песни да ги пеам. А има ли песна што сакаш да ја отпееш, а ја немаш отпеано? Барам рефрен во живо, затоа нешто така, строфичка, рефрен. Може, ајде, ова ќе испеам сега. Ајде да слушнеме. Што ти текна, Јано, да побегнеш, да побегнеш, Јано, преку Турла. Оф, оф, Јано, на те мате, леле, Јано, божубите. Ајде, Јано, црна гламно, ајде, Јано, црна гламно, преку Турла, Јано, Вранештица, Вранештица, Јано, два лешника. Оф, оф, Јано, на те мате, леле, Јано, божубите. Ајде, Јано, црна гламно, ајде, Јано, црна гламно. Па тебе музика не ти е потребна. Ти си грло, грлото ти е полно музика, инструменти. Кога го велиш тоа, оф, оф, Јано, јас мислам, тука треба еден тапан. Бам, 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 силно. Многу убава песна и да ја снимиш. Ане те викам по мојата ќерка, а иако е Ангелина, јас Ане си ја викам. Сите така ме викаат. Анастасија, јас Ане си те викам. Да. Мислам, нема да ми замериш, бидејќи те чувствувам како ќерка. Навистина, ова морници идеат по телото кога ја отпеа оваа песна, навистина убава. Да ја снимиш задолжително со еден убав видеозапис. Следно. Да. Ајде, ние ќе го побараме рецептот на денот, а потоа ќе пееме уште, нема да останеме така. Проја. Пет јајца, 200 милилитри јогурт, една кесичка пециво, 50 милилитри масло за јадење, 10 лажици палента, шест лажици брашно, едно лажице сол, 300 грама сирење, две до три парчиња млад кромит, 100 грама салама и сусам за поросување. Тоа се нам ни беше потребно за денешниот рецепт. Се пече, убаво, ѕирна ли како убаво, срцето веќе заруменело, како заљубено срце. Браво, ќе излезе. Да, браво, ќе испадне убаво. Но додека таа се уште малку ни треба да се пече, јас ќе барам, бидејќи ѕвониш. Ајде, уште една, нешто така во живо. Ајде, уште една изборна песна, ова нека биде. Бог да бие џанам на умчето, на умчето џанам спаилчето, што ми стана на ум утро рано, утро рано на ум во недела. Така, во 8 часот во недела да си гледа Гответе со Дракче. Ане, повели, душо. Ајде да Ајде, да извадиме ова испечено срце. Проја, можеш прво и горе да ја поставиш доколку ти е топла. О, колку убаво мириса. Многу убаво мириса, многу убаво изгледа. Ете така. Ќе ја подзатвориш, така, добро. Малку ќе се олади, па за да можеме да ја префрлиме. Добро, можеш, да. Па затоа што ќе барам уште една песна од тебе. Режијата најгласно бараме. Ете така, убаво, срцето да се види. Браво, одлично. Сега за тајната, уште еднаш да го отпееме во живо. Ајде. Усните твои. Усните твои мелем на срце, дај да ги љубам јас, дај да ги љубам, среќна да бидам, без тебе не можам. Дај да ги љубам, среќна да бидам, без тебе не можам. Никако без тебе. Браво, браво, Злато, беше прекрасна, навистина ти благодарам, ни ја разубави емисијата. Весело, убаво, да продолжиш да пееш, да не си престанала. Животот песна нека ти биде. Ова ти е подарок од нашите пријатели од Пекабеско, комплет производи. Благодарам. И од нашите пријатели од МОЗ, трговскиот центар за домаќинството, алати за домаќинството или апарати за домаќинството и сѐ за домаќинството, можеш да си одбереш нешто што ќе те потсетува на ова другарување. Ти благодарам уште еднаш што беше со нас. Ти благодарам и јас, си поминав прекрасно како прво гостување во вашата телевизија. Супер. Ќе продолжиш и во иднина. Да, се надевам. Ова бисерно грло треба да се слуша. Ми беше задоволство. А срцето ќе го исечеме. Да, да пробам. На крај. На крај. Уште е топло. Ете така, дојдовме до крајот на нашата емисија и нашето другарување, драги мои, се надевам дека ви бевме интересни. Срце тешко се сече, ама кога се зема во душа, се носи за цел живот, како песната на Анастасија, вика: „Твоја да бидам“ и точка. Ве сакам, се гледаме.